Така, ја стартуваме најновата Тилма Амбуланта, нови минути предвидени за здравствени совети. Ке зборуваме за диабетесот и за неговото влијание врз очите или врз оштетувањето на видот. 14. ноември беше и светскиот ден за борба против диабетот и всушност во рамки на еве месец ноември уште еднаш ке го одбележиме овој ден со тоа што ќе имаме за цел да ја покренеме свесноста кај македонската јавност за нели поврзаноста на диабетот со очните заболувања. Денеска од Систина офталмологија ја имаме доктор Фанка Гилевски, него специјалист офталмолог, и заедно со нас е и Рената Јакимович, која што е председател на Сдруженијето на диабетичари Алегрија. Добре ни дојдовте, дами. Добро ве најдовме. Ми раскажавте предмет која да е вака и јавно, како се случи со работката помеѓу Систина офталмологија и помеѓу вашето Сдружение за диабетичари. Ова лето имавме значи еден проект кој се вика Диа Евро, тоа е значи турнир во фудсал за лица со диабетес европски, во кој што учествува и Македонија, и ние имаме еден цел тим на момчиња со диабетес кои што настапуваат на тој турнир. И пред турнирот се разбира, правиме секакви подготовки и прегледи, па така дојдовме до моментот да ги прегледаме очите во Систина и да ја добиеме нивната подршка, па почна од се навака, значи, од тој момент навака, така да ја продолжуваме со работката. Предпоставувам дека имавте низа активности, Рената, со кој што го одбележувате овој месец, нели за во кој што е всушност и светскиот ден за диабетот. Со какви активности годинава се одбележа? Темата за оваа година која што ја налага Интернационалната диабетес федерација е диабетесот и жените. Додека ланската година беше диабетесот и очите, но повторно и оваа година значи го вртиме погледот кон диабетесот и компликациите кои што може да настанат од истиот. Па така оваа година значи малку поформално го одбележавме светскиот ден на диабетесот, значи со неколку доктори кои што се обратија кон пациентите кои што беа присутни на самиот настан, затоа колку е важно редовно да се посетуваат и ендокринолозите, и офталмолозите, и сите оние доктори кои што ни се пропратни за да. Самиот важно диабетес. Важно е да апелираме дека треба да се оди, не знам, еднаш до два пати во годината на преглед, чисто нели превентивно, за да не дојде до некои несакани моменти. Во светски рамки се смета дека над 415 милиони луѓе имаат диабет, а според Меѓународната диабетолошка федерација, овој број ќе достигне и 350 милиони до 2025 година. Ова се некои статистики за светот, но Рената, какви се статистиките за Македонија? Имате можеби некоја инфо во однос на тоа? Да, од најновиот атлас на Интернационалната диабетес федерација, каде што се приложени статистички податоци за Македонија, дојдовме до нив и во Македонија има значи 188.000 лица со диабетес, тоа значи 12% од вкупното население, што е застрашувачки голема бројка, од кои 5.000 се со тип 1, останатите се тип 2, вкупно сме 35.000 на инсулинска терапија, додека останатите се на таблетарна. Доктор Фанка, Систина офталмологија секогаш прави добри кампањи со цел или да се грижите за здравјето на луѓето. Последниве неколку години имате навистина многу добри кампањи, последната и оваа каде што ја имате соработката со Сдруженијето за диабет. Ајде малку во однос на вашите активности конкретно за ова. Па да, до сега сме зборувале повеќе пати во вашата емисија за тие наши кампањи. Низ Македонија ние почнавме уште пред отприлика повеќе од 2 години. Првата кампања ни беше во врска со рефрактивната хирургија, да ја доближиме до луѓето, стравот, митовите, да ги разбиеме. Потоа да ја подигнеме свеста за кератоконусот како една болест која што миславме дека е ретка, но заправо е многу честа болест во Македонија, болест на рожницата. И сега последната кампања, која што ја започнавме заедно со Рената и Друштвото Алегрија, беше кампањата за подигање на свеста од потребата од редовни офталмолошки прегледи кај пациентите, односно луѓето кои имаат диабет. Таа кампања ние започнавме со Друштвото Алегрија, каде што генерално впечатокот дека се помлади луѓе членови и повеќето од нив со тип 1 диабет. И тука тоа е предноста да се работи со нив, заради тоа што нивното знаење во врска и со диабетот и со можните компликации е многу големо. И имаме ние повеќе соработници отколку слушатели на предавање. Меѓутоа, тие ни се помош
во подигање на генералната свест на луѓето низ Македонија, која што ни е цел, дека диабетот и очните компликации се нешто кое што може навремено да се третира, да се спречува и така натаму. Е, сега, идејата е да одиме низ Македонија, да држиме предавање низ низа градови на луѓе кои имаат диабет и тип 1 и тип 2, да ја подигнеме потребата, таа свеста за потребен очен преглед, да го внесаме очниот преглед како обавезен во делот тие како нешто задолжително, да. Тие прегледи што ги се обавуваат кај диабетичарите, да има во картонот некаква, дека мора да се пополни тој дел со очниот преглед, и на тој начин да ни се подигне бројот на луѓе кои се дојдени во рана фаза на диабетот криени, отколку во касна, односно да се лекуваат со методи помалку инвазивни и со поголем успес. Ако се во рана фаза, се во, како што споменавте, со помалку инвазивни и со поголем успех, но ако се во подоцнежна фаза, какви се компликациите? Може да дојде до целосно губење на видот? Па, апсолутно може, иако секогаш пробуваме да избегнуваме да зборуваме баш за до крајната фаза. Сега, но мислам дека реално треба да знаат луѓето какви се реални последици по однос на нивното здравје постојат доколку нели на време не се третира. Да, затоа што диабетот, односно компликациите на очите од диабетот спаѓа во првите три причини за слепило во светот. Значи слепилото е тука таа последен стадиум кој што доаѓа ако не се лекува, не се спречува, ако диабетот не е контролиран и лекувањето не е навремено. Сепак можам да кажам дека медицината во последните години напредува значајно и дека дури и доцна фаза на диабетес, односно компликации на очите на диабет со одредени хирушки техники може да се лекуваат и дека имаме огромен успех со хирушкото лекување на диабетички компликации како витректомијата, за која сме зборувале во емисија тука. Дека е начин, меѓутоа ние некако оваа кампања беше за да не дојде до витректомија, него ајде да пробаме претходно со медикаменти. Така е. Најважно е да превенираме или колку што можеме да спречиме. Дадовме добар вовет, зборуваме за диабетот и за неговото влијание врз очите, односно врз видот. Ве поканувам и ве да го погледнеме телефонскиот број кој што ќе биде испишан на екраните, да ни се јавите, да се вклучите во денешниот разговор. Зборуваме со доктор Фанка Агилевска, специјалист офталмолог од Систина офталмолог и заедно со нас е Рената од Сдруженијето за диабетичари Алегрија. Рената, ако добро никаде се информирав, 23 години имаш. Да. И од твојата 9-та година се соочуваш со диабетот. Како е секојдневието на еден, не знам сега дали може би звучи навредливо диабетичар, не знам како се називите во таа проблематика, не сакам или никого да навредам, но како е секојдневието на луѓето кои што имаат диабет во Македонија? Па обично значи ние се стремиме кон тоа луѓето да ги научиме да не викаат лица со диабетес, бидејќи нели пресесме така. Нема проблем. Пресесме лица кои што правиме еден куп други работи и покрај сето тоа. Извини, дека и шекерната болест веќе тоа исфрлен така назив, не постои веќе. А реално да се живее со диабетесот во Македонија и не е баш најлесно во споредба со останатите балкански и европски земји. Значи, имаме проблеми со кои што се соочувам и кои што верувам дека и се добро познати на јавноста и се надеваме дека во брза иднина дека тоа ќе се среди. На почетокот се разбира секое диагностицирање му паѓа тешко на секој пациент, посебно доколку сте диагностицирани од рана возраст, тоа е најтешко за родителите. Но, од друга страна, па предноста е за тоа што од мали нозе, ајде да кажам, ние сме научени на некоја дисциплина, па подоцна дисциплината на нас не преминува во навика и веќе се ви е рутина понатака во животот. Да станете сабајле, да измерите гликемија, значи да се храните здраво, редовно да спортувате и при сите тие ендокринолошки прегледи, кога докторот ви упатува, значи да ги направите останатите прегледи, ги прегледате очите, бубрезите, тоа веќе на нас не е навика и знаеме дека или еднаш во годината или два пати треба да го направиме тоа, така да пак ќе кажам, се живее некако кај нас тука нормално, но може и многу полесно. Може многу подобро во смисла да се подобри квалитетот на живот. Какви видови на диабет постојат? Какви типови? Малку постојат, да подобјаснам. Три типа, значи главни на диабетес, тип 1 диабетес или обично се вели детски диабетес. Тој се јавува од новороденчиња, значи па негде до 40-та година.
и кај децата и кај помладите, тип 2, значи кај повозрастните, или многу често сега и кај млади лица кои што се гојазни, кои што немаат здрав живот, значи здрави навики, и гестациски диабетес. Диабетес кој што се јавува за време на бременоста кај трудниците, но кој што доколку е добро регулиран нема никакви последици по самата, значи, бременост, исчезнува. Така да тие се три генерални типа на диабетес. Фани, кои се реалните компликации или која е вистинската, суштинската поврзаност помеѓу диабетот и очите? Вака од ваш аспект како офталмолог. Да, вака, диабетесот е хронична болест, таа е васкуларна болест, значи на крвните садови, ендокринолошка болест, промените во нивото на шекерот, доведува до промени на очите на сите нивоа. Значи, ние најчесто кога зборуваме за шекерот и очите, зборуваме за најтешките компликации од типот на диабетичка ретинопатија. Меѓутоа, луѓето, лицата со диабет, имаат, можат да имаат проблем. Најбанални проблеми се секојдневни. Например, може да имаат суво око, по-суво отколку останати. Од вообичаено. Да, или да речеме, луѓето со диабет, кои работат на компјутер, почесто имаат потреба од капање на сози, а компјутерот е причина за капање на сози кај се и од останата на популација. Понатаму, луѓето, лицата со диабет, имаат катаракта порано, вообичаено, отколку што е што би ја добиле кога би немале диабет. И се зборуваме све за диабет кој што е послабо контролиран, неконтролиран. Лицата со диабет кои имаат добра контрола на шекерот не може да немаат никакви од овие компликации. Понатаму глауком може да добијат, значи покачан очен притисок како една додатна причина е диабетесот. А на крајот е диабетичката ретинопатија од која се плашиме најмногу затоа што остава најмногу последици. Меѓутоа, нам ни е важно дека луѓето, лицата со диабет во анамнезата, значи на преглед, секогаш прашуваме дали имате диабет, дали имате некакви други болести, дали земате лекови, и во согласност со тоа е важно да се третираат сите нивоа на болеста, да се, значи, од сувото око до да се следи состојбата со леќата и диабетичката ретинопатија на крај. Денеска можам да се пофалам дека третманот на диабетичката ретинопатија е многу напреднат и мене тоа ми е најмногу задоволство за тоа да зборувам. Да, ќе зборуваме и малку подолго и пошироко што се вели за третманот, бидејќи кажавме дека секако постои решение, важно е да се открие некако во рана фаза со цел да имаме по неинвазивно лекување и по успешна терапија. Да го поздравиме првиот во денешна Матилма амбуланта. Добар ден, добро утро. Дали се слушаме? Ајде, оваа фонија значи дека имаме некој на линија. Ќе ве замолам да зборувате во телефонска слушалка за комуникацијата да биде поедноставна и појасна. Добар ден! Јас ги поздравувам и двете докторки и темата ви е... Благодариме. Прекрасна ви е темата. А овде е Драгица на телефон. Поздрав, Драгица. Многу сум возбудена, бидејќи доктор Фани, тимот, цело Чистина, Вида, Билјана, ми ги спасија очите. Замислите за една писателка и поетеса да нема очи, да не може да пишува, да не може да гледа. Јас бев оперирана од катаракта минатата година, али неуспешно, второто со катаракта, и јас не гледав на двете очи. Сега ми направија интервенција и на едното и на другото, јас прогледав. И ве гледам, прекрасни се. Ова што има сите и диабет, има проблем со очите, додат во тимот на Систина. Доктор Фани, ви благодарам јавно пред сите, затоа што сега ќе можам уште повеќе да пишувам и да гледам. Ви благодарам, видот ми го вративте. Ви благодарам, многу срекни сме за вас. Инаку Драгица е наша редовна гледачка и наша добра, драга пријателка и соработничка. Драго ми е што ете имате успешен исход од операцијата и што ете за една писателка многу е важно да има здрави очи, што се вели. Супер поминавме со тетка Драгица. Да. Дали имаме уште некој на линија? Добар ден. Ао, добар ден. Повелете. Поздрав до водителката и до вашите две гостинки. Поздрав. Сакам да прашам докторката, значи не е диабетичка ретинопатија, се работи за една моја пријателка, него притисок са ретинопатија се јавила. И сега да изгласкористам незиното гостување да ми каже дали кај ни во Чистина, тоа, она, да става инекти во окото,
Ама дали во система има излекување, значи да се излекува тотално или доживотно мора и некој да прима? Дали на тоа некој специјален третман? И дали треба доживотно капци да става во окото што има, што има таа болест? Фала многу, поздрав. Ви благодарам, пријатно. Добро, значи ретинопатија од притисок, прво не е важно дали од крвен притисок, очен притисок и така натаму, пошто се спомнаа капки, верувам дека и очен притисок има тука. Тоа е важно да се диагностицира таа ретинопатија каква е, ако е проблем во циркулацијата, затоа ги спомна инекциите слушателката. Инекции не се ставаат секогаш доживотно, меѓутоа многу често се ставаат долго. Односно, инекциите, верувам дека зборува за анти-ВГФ третманот, кој што е сега многу актуелен. Анти-ВГФ третманот е третман кој трае месец дена една инекција, па се ставаат по некој протоколи 3 до 5 инекции, значи секој месец дена, па потоа се следи состојбата, меѓутоа веројатноста дека ќе има потреба од повторни инекции понатаму е реална. Не можеме да знаеме колкава, меѓутоа реална. Во смисол дека таа пациентка мора да доаѓа на редовни прегледи и понатаму да се следи. Али добро, тоа со диабетот не е поврзано. Така. Рената, колку е важно во годината да се има редовни прегледи за лицата кои што имаат диабет и колку е важно да се следи состојбата на шеќерот? Во смисла на тоа, ако не се оди на редовен преглед, какви се компликации по однос на здравјето може да настанат? Страшно важно е значи да се оди редовно на прегледите, тоест на секој 3 месеци каде што да ги правиме. Да се биде дисциплиниран и да се има некој добар однос, претпоставувам, со докторите. Да. Клучно е за нашето здравје, за да можеме значи да живееме исполнет, среќен живот без никакви компликации. Од голема важност да одиме редовно на контроли, значи на секој 3 месеци да го посетуваме нашиот ендокринолог, а еднаш годишно или на секој 6 месеци во зависност од како ќе каже офтамологот да се прегледуваат очите, значи тоа се задолжителни прегледи со цел да се прати состојбата за да се види дали диабетесот влијае на самите очи, дали се развива нешто во самото око, ете почетен стадиум на ретинопатија или не. Доколку значи гликемиите се во границите на нормала со мали одскокнување или паѓање, ајде да кажам што за нас како лица со диабетес се сосема нормално, нема никакви причини никој да се плаши дека ќе развие компликации, но затоа е важно повторно ќе кажам она дисциплина и редовно да се посетуваат значи докторите и да се пратат нивните совети. Предпоставувам дека постојат иницијални симптоми кои што укажуваат или кои што народот би требало некако да ги препознае за да самиот се натера да појде на лекар и да си ја провери состојбата. Кои се оние симптоми кои што укажуваат ете дека како резултат можеби на диабетот имаме некаков проблем со очите? Па симптомите, значи во однос на диабетичката ретинопатија, обично се појавуваат флеки во видното поле и темни точки во видното поле, зони на искривена слика или централниот вид е заматен, замачкана е сликата кај во фокусот. Меѓутоа симптоми на проблеми со очите можат да бидат како што кажавме и суво око, и нестабилна слика, нестабилна диоптрија, ниедни научари не ни одговараат бидејќи леќата бабри поради разликата во нивото на шеќерот. Оно што на нас ни е важно е да пациентите дојдат на преглед пред да имаат симптоми. Затоа што само тогаш, кога ние сме чекор пред нив, имаме на вистина на време на диагностика. Што значи тоа, доктор Фани? Ако имаат диабет, секако мора да посетат? Да. Значи, немаме никакви симптоми, што велите вие, важно е да се дојде во раната фаза, пред воопшто нешто да започне. Тоа значи дека секој кој што има диабет е потенцијален? Секој. Значи, цеца, пациент кој има ново откриен диабет со тип 2, како што Рената Преска ги кажуваше, треба веднаш откако ќе открие диабет тип 2, неговиот доктор да го прати на офтамолог. Бидејќи, тип 2 диабетот е таков да он може да бил присутен во животот на пациентот малку подолго време пред откривањето. О, за тип 1 диабетот, кој вообичаено се појавува кај помлади, не е можно да младите го имаат долго време, вообичаено се открива многу брзо и рано, за неколку месеци од појавата. Така што кај диабет тип 1, по смерниците, откако ќе има 5 години тип 1 диабет, треба да го направи првиот офтамолошки преглед. За децата
понекогаш е важно и предходно да ги донесат на преглед, не заради прегледот на ретината, туку заради тој контакт со офтамологот, како уште еден лекар во нивниот живот, зашто имаат свој диабетолог, повеќе лекари, па да се упознаат, да видат дека не е ништо страшно, особено кога станува збор за помали деца. Да го видат во докторот свој пријател и на тој начин поопуштен да биде прегледот понатаму. Меѓутоа, по смерници 5 години од диагноза на тип 1 и во истиот момент од диагноза на тип 2 треба да се посети офтамолог. Во однос на наодот, офтамологот одредува кога би била следната контрола. Дали после 3 месеца, 6, година, 2 или... Така, зависи што ќе се најде. Да. Ми била дека имаме нови гледачи. Добар ден! Ало, добар ден! Повилете, господина! Поздрав за докторката, за воителката и за гостинка. Поздрав! Јас сум диабетичар на инсулин. Запрашано на прашање докторката. Опериран, едната око 80-та аблација, другото десно пред 3 месеци. Видот опериран од ретина, перде, исто и лејче поставено на едно око, заедно 3 операции. Видот ми е 2-3 метра повишене. А на левото око аблација 80-та година правен во Белград, видот ми е 1 метро. Сам не се движам од 2-3 метра, повеќе не грам. Ме интересира, дали после другата операција, вадење на силиконот, ќе се опорави видот или ќе остане така, зашто ми викаат дека може да се опорави, може видот да остане тој. 2-3 метра гледање. А уедно, уште едно прашање за докторката, имав добар вид, али минатио месец добив гликемија, шејкерот ми падна едно утро на 1,8, друго утро на 2,5, а навечер шекеро ми е над 12. Со инсулин на сабајли навечер. Поздрав. Поздрав, господин. Ајде, може уште еден гледач, па да одговориме на двете прашања. Добар ден. Ако е гледачот се уште на линија, да го вклучиме. Добар ден. Добро, веројатно се исклучи. Може доктор Фани да одговориме за господинот. Во однос на пациент кој е опериран и од аблација, предпоставувам аблација поради пролиферативна диабетичка ретинопатија која спаѓа во напредната диабетичка ретинопатија, значи каде што имаме раст на абнормални крвни садови веќе во внатрешноста на окото. Тие крвни садови, сврзно ткиво кое се формира, права деструкција, ја уништуваат дел од ретината. Ретината е многу сензитивно ткиво како продолжение на мозокот, нервно ткиво. Така што по операции кои што веќе имаме ураснати такви крвни садови, тоа што зборувавме, прогнозата за видот е генерално полоша отколку предходно. Меѓутоа, дефинитивно силиконот, кога се става во окото за да ја зацврсти, за да ја стабилизира состојбата, он има влијание и на диоптријата, значи он прави самиот силикон од прилика 3-4 диоптри во плюс, што значи пациентот може реално да гледа значајно подобро откако ќе се извади силиконот, но прогнозата финална за неговиот вид зависи од здравјето на ретината, кое може да се види со клинички преглед со лупа и да се види со оцете снимање, каде што се гледаат структурите на одлабочина на целата ретина, колку се здрави, колку ткиво здраво има останато, кое што може да се ревитализира понатаму. Од друга страна, во врска со шекерот и нивото на шекерот, пациентот, колку што разбравме, многу има големи варијации осцилации во нивото на шекерот, и тоа е еднакво лошо, ако не и полошо, за едно лице со диабет, отколку да има константно висок ниво на шекер. Што во неговата состојба? Треба да се консултира. Значи, по тоа што го разбрав е дека има хипергликемија, тоа е високи гликемија навечер, но веројатно дозата која што е прима е веројатно доста голема, па затоа завршува со хипогликемија или низок шекер на сабајлето. И тоа е нешто кое што треба да го пренесе на својот ендокринолог и во соработка со него, значи да одредат правилна доза која што ќе спречи вакви варијации, како што кажа доктор Фани, значи подеднакво лоши, дури може и уште полоши се ваквите варијации кај секое лице со диабетес. Каде што нема константно, туку да, имаме... Да. Значи тоа се благодарение на таква регулација на диабетесот, која што не е добра, посебно ако е подолг временски период, се доаѓа до моментот да развиете различни компликации благодарение на диабетесот и самата лоша контрола. Така. Добар ден, имаме нов гледач. Повилете.
Ало, дали се слушаме? Да, во програма сте, ве слушаме. Е, благодарам многу. Поздрав до вашата емисија, прекрасна е. Поздрав, ви благодарам. И многу ми се допаѓа со оглед на тоа дека темата е доста актуелна за сите граѓани на државата. Така е. Него има еден друг проблем кој што многу често се појавува, го гледам не само кај вашата емисија, во сите и оние теми едукативни. Добра. И кои што присуствуваат, видите, едно е кога гледате на телевизија и кога вака многу фино, мислам, изгледа и прекрасно и одговорите и прашањата, но друго е во реалноста. Вие како новинари, медиуми и печатени и електронски треба да сватите дека граѓанинот кој ќе почне да оди по патот да додека стигне до специјалистот е многу тежок. Прво одматичниот кој ќе ви каже дека нема термин. Па ќе чекате термин. Под кој ќе чекате термин треба да одите на интерниста или на специјалиста кој што треба да ви даде упут. Второ, нема секој граѓанин кој што има проблем било каков во здравјето да може да користи приватни ординации, болници, клиники и така натак. Второ, во државните е многу тешко да се добие термин, што значи од почетокот, од добивањето кај матичниот упут, за до дека стигнете вие на очи може да пројде 3 до 4 месеци. Тука е проблемот. Вие не го разработувате, а иначе емисијата ви е прекрасна и јас со задоволство ја гледам, ама се разликува од реалност. Тоа е целата работа. Благодарам многу и поздрав за сите. Благодарам господине за изнесувањето на вашиот став. Ако имаме нешто да прокоментираме, може. Ако не, би продолжиле со останатите гледачи кои што не чекаат на линија. Добар ден! Се исклучи гледачот? Добро. Ке продолжиме со останатите прашања. Јас би сакала да ја прашам Рената, со оглед на тоа што и предходно споменавме некои статистики. Се вели дека секој или 10 македонец, речи си, има диабет кај нас. Дали од година во година, со оглед на тоа што вие сте председател на Сдружение за лица со диабет, се зголемува и свесноста, и информираноста на нашиот народ и дали се уште постојат оние табуа или страф кај луѓето кои што имаат диабет, дали може би ќе ги осуди околината, како ќе реагираат луѓето и така натака. Бидејќи на некој начин се обележени што се вели за цел живот, но од друга страна пак е состојба со која што може многу квалитетно да се живее доколку нели се има соодветна терапија и бидат дисциплинирани луѓето. Точно така, мислам, диабетесот зафаќа една епидемија во светот и многу често се зборува за него, така да сметам дека општата популација е доста запознаена и има сигурно барем нешто слушнато за диабетесот. Свеста се изголемува кај македонското население, значи ние се трудиме како здружение да работиме на тоа, значи за да ги информираме луѓето што е можно повеќе да бидат запознаени како се третира диабетесот и како може да се спречи посебно тип 2, но за жал ете местоположбата на државата ни е таква и менталитетот реално ни е таков, значи балкански, да сепак постојат се уште во 21-виот век страшни табуа, митови, стереотипи, дискриминација на самите луѓе со диабетес, посебно во помалите, значи околини и средини. И ние се надеваме дека преку понатамошни активности ќе успееме и до таму да допреме да луѓето бидат свесни дека диабетесот не е преносклива болест, дека нема да ве зарази никој со диабетес ако ве допре и дека всушност лицата со диабетес можат, повторно ќе нагласам, да имаат исполнет продуктивен живот, значи без никакви компликации, без стравови, само доколку е добро регулиран. Иако нели терапијата е соодветна и пациентите точно, се, односно да, луѓето се дисциплинирани, она што го споменав и претходно, да има добра комуникација со докторите и да нели ја следат терапијата онака како што треба. Доктор Фани, дали пациентите доаѓаат навреме кога ќе се открие диабетот? Што вели вашето искуство во сестрина офталмологија? Епа, токму кампањава ја почнавме поради тоа што имавме впечаток дека доаѓаат доцна, да. Да, знаете, јас работам во Хрватска 7 години пред да дојдам во Сестина и кога дојдов во Сестина, впечатокот, иако тоа е приватна болница, впечатокот ми беше дека на вистина огромен број на луѓе доаѓаат пред доцна,
односно доаѓаат со веќе напредна форма на диабетес, потребен оперативен зафат и така натаму. И тука почнавме со идејата како да ги повлечеме луѓето да дојдат порано, да откриеме порано, бидејќи можеме да делуваме подобро. Мислам дека има движење од пред 2 години до сега, дека имаме се повеќе луѓе кои доаѓаат на превентивни прегледи, рутински скрининзи. Вообичаено и почесто се тоа помлади луѓе, мајките кои ги носат своите деца, кога е тип 1, родителите се грижат. Имаме комуникација со обштите доктори, направивме комуникација со диабетолози, се обидовме со ендокринолози, да тие направат притисок да пациентите дојдат пред да имаат симптоми на болеста. И мислиме дека имаме движење на напред, тоа ни беше целта. Инаку и кога доаѓаат луѓето доцна, сега во моментот во системот офталмологија со тоа што се изведуваат и витреоретинални операции, односно витректоми, и касната фаза на диабета нешто кое не е нешто страшно. Да, се третира, значи се чиста тоа докото крварења, се тие абнормални крвни садови, сето тоа е решливо. Меѓутоа секако очекувањата по видот се помали отколку кога доаѓаат со 15 крварења по ретината, добиваат една инекција и потоа видот им е 100% и се враќаат чекор на назад. Така. Да ги поздравиме следните. Добар ден! Доколку сте се уште на линија, предлагам да ве вклучиме. Добар ден! Добар ден! Ке ве замолам малку погласно да зборувате. Добар ден! Добар ден! Повелете, ве слушаме. Ја се јавам од Комадовци. Поздрав. Да. Сакам да кажам дека јас не можам да гледам. Добро. Не можам да гледам со очите, а не знам дали исто значи ова со темата. На која возраст сте? 25 години. 25 години. Само, јас се прашах мајка ми, она ми рече дека не смеам да носам речи и така се што треба, само на очари носам. Добро. Имате некоја фани конкретно прашање за гледачката? Има 25 години и колку што разбрав не може да гледа. Не може да гледа и незината мајка не рекла дека не може ни воопшто да носи леки. Да, не можам да знам. Значи, тешко е да се... Извинете, имате некоје конкретно прашање, ако сте се уште на линија? Да. Сакам да кажам, дали... Со наоќарите, како гледам, како можам наоќарите, исто гледам. И да некој близко. Аха, добро. Да. Много исто ги... Не познавам ушто. А ви се намалува видот од изминативе години или исто гледате како лани, преклани? Да, исто. Исто. Да, па не можеме да знаеме. Да, малко е тешко вака нели по да, преку телефон. Треба да се види. Во секој случај, да, мислам дека со оглед на ситуацијата мора да се направи детален офталмолошки преглед. Не секој, мислам на очарите, не секогаш се решение една од темите на кои, за кои сме зборувале кератоконусот, кај што пациентите не може да постигнат добар вид со очила, нити со леки, а имаат друга состојба на рожницата и ни за други болести во тој контекст. Како и да е совет да се посети офталмолог обавезно. Офталмолог. Ајде да го поздравиме следниот. Добар ден! Повелете! Дали гледачот се уште на линија? Зборуваме за диабетот и за неговото влијание врз очите. Диабетот е се почеста појава и во Македонија, но и во светот, со оглед на тоа што веќе има епидемиски размери. Добро, гледачот ми се исклучи, ќе продолжиме. Фани, би сакала да ни кажете какви се можностите за лекување. Ние начално спомнавме, но ајде малку подетално во однос на тоа да им биде појасно на гледачите ако имаат проблеми со очите, ако се диабетичари, што или односно лица со диабет, какви се можностите за лекување. За мене многу радосно е почетокот на
анти-ВГФ третманот или терапијата која што ги блокира факторите во окото кои промовираат раст на тие ненормални крвни садови кои се појавуваат кај диабетичката ретинопатија. Значи, тие крвни садови кои што се лоши, бидејќи се разгранети и неправилни, кои крварат и прават отоци во окото, може да се блокира нивниот раст преку блокада на факторите кои го промовираат нивното растење во вид на инекции кои се ставаат во окото. До пред некое време ја имавме во Македонија достапна само инекцијата Авастин, а од пред некое време имаме и Аелија, односно инекција која што е можеби 10 пати попотентна, прочистена и која што има моќ да речеме да го врати диабетичната ретинопатија, да ја врати чекор наназад. И еден доктор кој тој пациент не го видел кога имал диабетичка ретинопатија, кога ќе го види откако ќе добие инекција 3 недели, не би рекол никогаш дека тој пациент имал проблеми со диабетот во очите. И тоа е прв пат диабетесот на очите станува реверзибилна болест. И за нас тоа е многу важно, затоа што досегашните третмани кои опфаќаат доминантно ласер на ретината, кој што прави и деструкција на самото ретинално ткиво, се нешто кое за секогаш остава обележја лузни на ретината и оштетување. Со оваа терапија многу се радуваме дека имаме чекор напред, вистински чекор напред во медицината. Од друга страна, кај пролиферативните, односно тешките форми на диабетичка ретинопатија, кога веќе нараснале тие крвни садови, тие микрохирушки методи во витректомијата, кои што се прават ни толку мали отвори на окото со минимална травма на окото, без воопшто потреба да се сошие по тоа нешто откако ќе се извади инструментот, дека толку е мал тој отвор, да самиот се затвара. Имаме сведоци сме на една модерна хирургија, каде што и тешките форми на диабетичка ретинопатија не се оставаат безнадежно да ослепат, туку се обидуваме да вратиме колку што може од видот, да го зачуваме преостанатото ретинално ткиво. И значи, во најкомплицираните ситуации, кога е необходен тој оперативен зафат, сепак имаме добар исход на крај. Имаме добар исход. Колку што останало од здраво ткиво, да се очува, тоа да остане, тоа да се стави во функција, да гледа. Значи, да се отстранат околните крв фактори кои што влијаат пречки за гледањето. И сето тоа низ една метода микрохирушка која што ви викам дека важно е затоа што пациентот не е травматизиран после зафатот со отворено око, така се заминува дома. Така. Да ги поздравиме следните. Добар ден. Добар ден. Повелете, господине, ве слушаме. Ве поздравувам прво сите. Поздрав. И можда не сум баш од целосно во вашиот денешен во изнесувањето, меѓутоа ме интересира дали кога шеќерот се појави на граница и малу варира преку граница, дали може тогаш нешто да се стори, да се спречи, да не дојди до ете шеќераши, како што ги нарекува порано, сега лица со диабет. Да што може тука да се направи кога е на граница шеќер? И малу варира, преоѓа преку граница, до 7,2, 7,85, така. Така, ви благодарам, господине. Само една мала напомена. Рената не е доктор, да знаете. Туку е само председател на Сдружение за лица со диабет, но предпоставувам дека од вашето искуство можете да дадете некаков коментар. Точно, да, да. Не сум ендокринолог, значи да. Не сум ни студент по медицина, така да ќе зборувам од знаењето кое што го имам. Дефинитивно, значи, случајот како што го кажа господинот, може да се контролира, значи, преку здрава исхрана, помал внес на јаглени хидрати и малку повеќе физичка активност, а тоа значи, доколку сте повозрасни, не можете активно да се бавите со спорт, тоа значи редовно да пешачите секој ден, значи минимум по еден час и повеќе значи да се осврнете кон јадење на овошје, зеленчук и храна која што нема многу шеќери. На тој начин вие ќе му помогнете на
панкреасот да не биде по такво оптеретување и ќе може значи да го, ајде да речам, да го одолговлекувате моментот кога ќе дојде да примате орална терапија, па ако евентално е потребно понатака да се примени и на инсулинска терапија. Но предноста кај лицата со тип 2 диабетес, повторно ќе нагласам, е тоа што тие можат својата гликемија да ја држат стабилна преку здрава исхрана и малку повеќе физичка активност. Така, се надам дека гледачот е задоволен. Добар ден, дали имаме следен? Имаме уште некои десетина минути од прилика до крајот на денешно издание. Зборуваме за диабетот и за неговото влијание врз очите. Добар ден! Добро, не си исклучи гледачот. Рената, не знам дали прашањево баш добро формулирано, но би сакала да знам кои се новитетите или новостите кога е диабетот во прашање, во смисла на тоа на што се радуваат лицата со диабет. Па вака како млади луѓе, значи имаме пристап до социјалните мрежи, се почесто можеме да ги видиме новитетите во медицината и диабетесот. Ти претходно спомена дека во Македонија се живее добро, не одлично, значи лицата со диабет живеат добро, меѓутоа може да биде и многу подобро. Точно така, значи постојат нови видови на инсулини кои што се подолготрајни, кои што за кои што треба значи лицето кое што го прима тој инсулин да се боцне еднаш во два дена наместо да се боцка секоја вечер. Постојат инсулински пумпи, значи помагала кои што се користат место да се боцкаме со инсулински пенкала кои што даваат многу голема прецизност во одредување на дозите, како и сензори кои што во континуитет ние покажуваат гликемијата, па не мора константно да ги боцкаме прстите, а тоа никогаш значи минимум 10 пати во денот место да ги избоцкате прстите, вие само ќе го видите резултатот на инсулинската пумпа или ќе поминете со едно скенерче преку раката и во истиот момент го гледате вашиот резултат. Дополнително, значи, тие ви даваат наговестување, дали шекерот се качува, дали ќе падне и вие однапред знаете што да превземате, како би ги спречиле тие варијации за кои што зборувавме и многу порано во емисијата. И сето тоа, значи, севкупно нова иновативна инсулинска терапија и нови медицински помагала за диабетесот доведуваат до многу поголема гликорегулација, а тоа значи помал ризик од развивање на компликации. Така. Колку време постои вашето здружение? Алегрија постои од 2012 година. Значи, активно имаме проекти кои што ни прераснаа веќе во традиција. Се осврнуваме малку повеќе, ајде да кажа, кон помладите, да ги мотивираме да бидат физички активни што е можно повеќе, бидејќи тоа е многу клучно за животот на едно лице со диабетес. Како и да им покажеме на сите дека всушност диабетесот не е страшен доколку е добро регулиран и дека не треба да не осудуваат и да не дискриминираат останатите луѓе. Дали имаме гледач? Добар ден! Двајца ми вилат кои што не чекаат на линија, да го вклучиме првиот. Добар ден! Ало! Поздрав, повелете. Здраве, ме слушате. Да, господине, ве слушаме, повелете. О, хвала. Ајде, само ќе ве замала малку побрзо, бидејќи сме кон крајот. Некде пред два месеца во всеки операција, прво на едното, после еден месец на другото. Добро. И почеток ми се јавуваше како мушчици да пред очите. Тоа го изгубив. Сега ме срват и ме глодат. И двете. Добро. И малку солзите течат. Добро. Има ли никаква поврзаност вашето прашање со денешната тема? Зборувам и за диабетот. Молим. Дали вашето прашање или состојба има некаква поврзаност со денешната тема? Зборуваме и за диабетот и неговото влијание врз очите. Добро, ајде ќе дадеме некаков кус осврт на вашето прашање. Ако имаме уште еден гледач, предлагам да го вклучиме и тој, бидејќи ќе треба за скоро и да ја финишираме денешната Телма амбуланта. Добар ден. Ало, добар ден. Повелете, ве слушаме. Во програма сум? Да, ве слушаме. Ќе ве молам, имам конкретно прашање. За работи за сопругот, опериране од витротомија на двете очи, со тоа што едното веќе
не функционира, се работи само за едно око, направени му се значи сите операции и очниот притисок почнува да се крева. Има силикон, имаше силикон на левото око. Го извадивме силиконот. Една недела беше притисокот, очниот притисок зборувам стабилен. После тоа почнува нагло да се покачува. Затоа што направивме операција уште една за да се стопира очниот притисок. Зборувам не е диабетичар. И сето тоа, во моментот е стабилен очниот притисок, а пиеме дулсевија заради други причини здравствени. Дали дулсевијата, конкретно прашање до докторката, може да го наголемува очниот притисок? Ви благодарам. Останете на Тилма секако дека благодарам и на вас. Добиете образложение. Не, јас би рекла дека очниот притисок е поверојатно, дулсевијата не може да го наголемува притисокот, туку е поверојатно од низата операции, која променуваат натрециркулацијата на очната вода и го отежнуваат незиното истекување, пошто пациенти кои имаат неколку операции е можно и нередко да имаат покачен притисок и да има потреба од постојано ставање на капки одредена терапија антиглаукомска. Да го испочитуваме и првиот гледач, гледач имаше некои мушички кои што му поминаа, веројатно што му поминале се некакви заматувања во стаклестото тело, тоа е внатре гелот кој го исполнува окото, природниот гел. А тоа нема никаква врска со она чешање на очите и што го чувствува сега. За тоа може да е одговорен некој тип на конјуктивит, некакво воспаление на предниот дел од окото и не би давале терапија на телевизија, него секако треба да се види на офтамолог, да се види каков тип на конјуктиве, бактерија, вирус, алергија и така натаму. Така. Поминаа 50 минути кои што ги планиравме за ова денешно издание на Тилма Амбуланта. Еден ваш совет или осврт за целиот овој муабет, кој што го правевме за диабетот и неговото влијание врз очите. Вие, Фани, од ваш офтамолошки аспект, а Тирената од твоето гледиште како лице кое што се соочува со диабетот. Јас би ги охрабрила сите лица со диабетес, значи да си ја превземат контролата во свои раце, бидејќи пак ќе кажам со диабетесот може да се живее долго и квалитетно, само треба вие да бидете тие кои што ќе го водите диабетесот, а не диабетесот да ве води вас. Значи да ги слушате своите доктори, редовно да ги посетувате и да правите редовни прегледи, значи на целото тело, посебно на оние органи кои што се најмногу засегнати од можни компликации со диабетесот, да се хранат здраво и редовно да спортуваат, бидејќи пак ќе кажам со диабетесот може да се живее, само треба состојбата да ја земеме во наши раце. Добро. Убаво кажано. Фани, вие? Јас би рекла, секој пациент, секој човек кој има диабет, треба да отиде на офтамолошки преглед, кој не бил. Оно што бил, да го следи офтамологот што му кажал за следниот преглед, да не се занемаруваат симптомите, да не се остава дека ќе поминат, да се види за што се работи и да не се лекуваат дома сами и да не го прашуваат аптекарот што да земат. Да. И јас ќе додадам нешто во завршните мисли. Убаво споменавте дека ако се луѓето лица со диабет во секој случај нели треба да направат преглед барем еднаш во годината, се со цел нели да превенираме и да ги како рековте да не ја затекнеме болеста во некоја подоцнежна фаза кога може да има болеста. Да бидеме чекор пред болеста. Ви благодарам многу за убавиот едукативен разговор. Благодарам за поканата и на вас. Се надевам дека бевме едукативни и дека влијаевме на вашите ставови и размислувања. Уште еднаш да споменаме дека ако сте лице со диабет, задолжително барем еднаш во годината да посетите офталмолог. Ви благодарам за вниманието. Останете на Тилма.